Еколошка акција за уредување на новата велосипедска патека. Заеднички работеа административците од локалната самоуправа со екипите на јавните претпријатија Исар и Стипион. Денес локалната самоуправа е ангажирана околу стазата која е пред извесно време направена. Се уредуваат покрај неа деловите, оние хартии, отпадоци, сѐ што има, ги расчистуваме, така да овие денови ќе се заврши овој дел со уредувањето на дел од патеката и сѐ до крајот ќе биде уредена како што треба. Во денешната еколошка акција активно вклучен и градоначалникот на Штип Илчо Захариев. Бидејќи асфалтиравме и стана омилено место за шетање на штипјани, а ние сакаме да биде уште помасовно посетена и затоа денеска јавните претпријатија Стипион, Исар и општинската администрација се овде да го уредиме просторот околу самото шеталиште и околу асфалтираната патека. Морам да ги пофалам вработените на јавните претпријатија на општината, затоа што денеска се вложија максимално, за да на штипјани им го направиме престојот на патеката поудобен и попријатен. Покрај средувањето, престои засадување на трева, хортикултурно уредување, значи засадување на дрвци и дрвореди. Ќе ставиме клупи, нормално старите треба да одморат малку кога шетаат по патеката, ќе ставиме корпи за отпадоци и перспективно размислуваме да го решиме и осветлувањето, улично осветлување, кое мораме да го решиме на различен начин од она што го имаме сега зад Исарот, знаете, заради проблемите кои ги имавме околу уништувањето на канделабрите, уништувањето на сијалиците. Така да мислам дека овој дел ќе биде многу, многу добар за шетање и за уживање. Планот на локалната самоуправа е во иднина велосипедската и пешачка патека да биде продолжена дури до селото Таринци.